Доброе утро, мам, все девочки, чё? Доброе утро, все на мой. Я сам Кристиан. Днеска, мам, все девочки, ты чё? Кристиан мы видел затворник Мисберга на затворской полиции. По какому кринчу тема? Да видим, что наша познанная телевизия, только познанная светлая телевизия в Македонии, что сделала за затворник. Паре, да, да чуваме. А мы кей кажем нечто понадок, сега кей глям. Кот Идризово избега при транспорт додека службениците од затворска полиција си купувале сендвичи. 38-годишниот Фидан Асани не употребил многу сила за да излезе од комбето во кое се превезувал, бидејќи немал ниту лисици на рацете. Враќајќи се. Бесплатна реклама за сендвичарата. Патем, зошто рекли глупи джандра или плави анджели? Плави анджели, не му ставали лисици, па ја да не лисици бе, ја ќе бе набора, така? Ама и шо... Што? Значи, човечка логика бе, брат. Значи, си купува сендвич, заключува комбе да со ключ, стави му катанец, да не може да бега и да лупа, нема да исключи од комбе никад. Човечка логика, човечка мисла. И ајде сега најдем крај на плави анджеле. Значи, нема ни листи на раце да бе педер. А, значи, сендвичите завршили на улица, од кога затвореникот се дал во бегство, Кринча ли ај, јеби га. ...од комплексот клиники, каде го носеле на закажан лекарски преглед. Стражарите застанале да појадуваат од сендвичарница кај... Добро ме брат, сто пати спомнате сендвичарата, што е рекламата да ни давате на сендвичарата е бате белја. Средното училиште Михајло Пупин. Затвореникот ги отурнал службениците и избегал во непознат правец. Патем на човек все што истраша, колку пари му давате за да го снимите тој кадар, мислам, не е за пари, тука, ако сакате да ми пишете у коментар, бидејќи, колку само се гледа, кај фейк, кринч, значи, не знам, сите телевизија тие срања реално. Која докот го купиле од тука, не старата... Леле, колку е здравена, леле, колку е здравена, брат, здравја, мајке ми. ...сендвичара во населбата, но сендвичите завршиле на улица, откако Асани се дал во бегство во правец кон бензинската пумпа. Сендвичите завршиле на улица, откога затворникот се дал во бегство, бла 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 бла. Окей, ајмо дали. Во комбето се превезувала и една затвореничка која била чувана од командирка на затворска полиција од женскиот одел во Идризово. Добро, греф е да фрлиш леп. Али ај, зашто да ти кажам? Ја не, знаете што ми дојде се глава, може полицијава, не, плави анджеле, може го виделе дека бега во затворски комбе и ја плави анджеле, фрлање сендвичите и течење по него. Ама сендвичарата за па сендвичарата. Ја изрекламиравте се сендвичарата, окей, сфативме, аман. Токму таа го пријавила настанот, но откако се вратиле во затворот. Ајде. Директорот на КПУ Дризово заситал вели дека се работи за голема грешка на затворската полиција и службениците ќе бидат суспендирани. Се работи за чиста грешка и немарност на вработените бидејќи исти. Се работи за чиста грешка и немарност на вработените бидејќи истите на своја рак излегле од протоколарната рута на возење. Настанот се случило додека се вракиле од комплекс клиники Мајка Тереза, затвореникот беше на закажен лекарски преглед. Па глупи сте джандари. Не можам пред джандари да мотам. Оке. Плави анджели сте ги. Те на своја рака излегле од протоколарната рута на возење. Настанот се случил додека се враќале од комплекс клиники Мајка Тереза, каде затвореникот беше на закажан лекарски преглед. Службениците застанале да се купат сендвичи во близина на средното училиште, а затвореникот не бил ниту соодветно врзан. Од сендвичарата каде појадувале стр... Не бе, дека не бил соодветно врзан, туку вие не сте му сели листи, а не филмовите нас, колко ви курат. Жарите не сакаа да коментираат под изговор дека колешката која била на смена се заминала и не им принала ништо. Во околината има и други сендвичарници, а очевидци за сите вела дека настанот се случил за време на големиот одмор на средношколците. Е па тој затвореник бе брат, знаеш дека можело им нашите и на тие деца што биле на голем одмор, дали сте вие нормални бе, имате ли памет вие плави анджеле? Свидочат за бркотницата од која слушнале дека затвореникот се качил во автомобил кој го чекал од спротива. Не го ни видовме ние, колата само. Само куме? Да ви кажа, Мерцедес, не сме видели ние. Кажа дека во кола се качили. Ништо само распрла, но имаше сендвичи. Песна души. Одмор било, имало деца овде, ништо со... Сите се свртаа натака, викам, шо било, не се гледа од луѓето.
Бигството е пријавено во МВР и се трага по осуденикот кој е сторител на серија кривични дела. Во 2000-та сторил тешка телесна... Еве ги неговите тие криминални досија. Слушате пажливо, иде газ. А брат, реално ти си цара, чим си ми избегал на джандари. Цара си. А повреда. А веќе во 2007-та убиство во обид. По неколку години учествувал во бунт во затворот Идризово, а суден е и за насилство, загрозување службено лице и кримчарење на мигранти. Наместо 7 години и 7 месеци, тој избега по година и пол помината во затворот. Мирјана Давидовска, Сител Телевизија. Вие сте легенди, мајки ми.